Темата е како да надминеме болка и разочарување. Океј, значи дечки, денеска зборуваме за болка и како да ја надминеме болката. Значи, како да надминеме болката? Што да направиме во врска со болката? Прво сакам да ви дадам една многу убава дефиниција што е болка, односно болката у суштина, читајќи книгата Дианетика од Хабард, осознав една многу убава дефиниција дека болката е поврзана со загуба. Ако имаме психичка болка, што значи тоа? Дека имаме некаква загуба. Така, ако, не дај Боже, умре некој близок наш, или може има развод, или може би морал човекот да ја затвори својата фирма, имаме психичка болка, така? И психичката болка у суштина е загуба. Но и физичката болка е загуба, затоа што кога ќе се удриме некаде на прстот, фактички ги губиме клетките во тој момент. Но, гледайте колку интересна дефиниција, вели што е загуба, од друга страна, вика акција или момент, нешто е повлечено од човекот без негова согласност. Гледайте, акција или момент на нешто да е повлечено од човекот без негова согласност. Интересно е затоа што загубата да, нештото го немаме до нас, ама мора да ние немаме согласност нештото да си оди. Ние ако имаме согласност нештото да си оди, тогаш нема да ја загуба. Имате некој човек кој што не го сакате, си викаш дај бе тргај со тука, не ќам да го гледам, или си мислиш боле да не му го кажеш така. Така да човекот кога сака нештото да си оди и кога нештото си оди, тогаш не е загуба. Напротив, се чувствуваш добро. Си викаш окей, има некој човек кој што цело време некој не го одува, сте седнале заедно со пријатели, си викаш го расипува друштво и кога ќе се заменете и олеснува. Значи, повлекување од човекот, да, вика тоа е инстант или момент, акција или инстант на нешто е повлечено од човекот без негова согласност. Но, замислете, имате ситуација каде што дечкото е заљубен у девојката и девојката го напушти, он не е сложен со тоа, он се уште ја сака. Иначе за тоа ќе зборам у среда, за љубов, какви видови на љубов имаме. И дечкото не е согласен девојката да си оди, она си оди и човекот доживува болка, поради тоа што доживува загуба. Сега, зошто го зборувам? Поради тоа што кога ќе ја добиеме болката, фактички болката, сте виделе како болката, кога ќе се удриме, ќе ни се стемни, зашто болката и загубата се темнината на нештото. Ние кога имаме нешто, колку сјаеме, колку зрачиме, колку сме весели, колку сме позитивни, пуштаме светлост во просторот околу нас, но ако сте виделе човек кој што е тажен, кој што е во загуба, он не пушта светлост. Нема еманација, излив на енергија од него. Еманирање значи да од него истекува нешто. Сте приметили ли? Сте приметили дека во дадена ситуација кога човекот се наоѓа многу пониско по скалата на емоции. Скалата на емоции не е ништо друго, за кое што сум зборел, нели повторно од Хабард, сте ја виделе сигурно таа скала на емоции од највисоки до најниски. Она што се случува е пониските емоции имаат повеќе загуби за нешто, има даден тип на недостатоци, но ако дојдете во некоја ситуација или околу некој човек кој што е пониско со емоциите, или оди на кај тага, без разлика, ќе видите дека не сјае. Тоа е интересното, гледате. Не сјае човекот. Почнува да има темнина во тој простор, почнува да има темнина во фактички енергијата која што се наоѓа околу него. Така да, загубата е тоа што ни го прави. Сега, ако не имате некој човек кој што многу загуби има насобрано во неговиот живот, секако дека нема да биде многу весел, не може да биде многу високо по скалата на емоции, она што ќе се случи, ќе почне да фактички оди надоле. Верици убаво напишал отсутство на свест. Точно е, затоа што болката, секогаш болката, ја намалува свесноста. И тоа е објаснето, пак да кажам, во таа книга Дианетика, дека многу убаво дека секоја болка предизвикува намалување на нивото на свесноста и секоја загуба
предизвикува намалување на нивото на свесноста, загуба доколку ни е земено нешто без ние да сакаме нештото да не биде одземено. Така да, ако нештото нагло ни е одземено, секако дека дури може да ни се сврти, не? Кога почина татко ми, која ми е соопштија веста, не очекував тој ден таа вест, иако не беше човекот најдобро даден период, ама едноставно не го очекував тоа да се случи. Нели, особено ако е драстично тоа, колку е подрастично на некој начин, повеќе се губи таа све. Сега почнав да коментирам на коментарот, кој што го видов случајно во коментарите. Но, ако сте виделе во дадена ситуација каде што имате некој човек, например, подолг временски период болен, точно е дека тоа цело време присутен тој стрес и цело време се очекува можеби некаква загуба и не е убаво, но можеби не е така драматично како некогаш, и таа драматичност може да толку брзо да е загубата земјата на човекот, да му се слоши да падне со несвести, затоа што е прененадејна загубата, нели? Сега, она што сакам да го објаснам за вечерва е, сакам да ви дадам пример еден на мојата мајка. Почина пред татко ми, и кога почина мојата мајка, нели, сум ви кажал во книгата Диенетика има многу убави техники за како човекот да се рехабилитира од болка. Има баш 10 чекори како човекот да се ослободи од болката, за да не е фиксиран за неа, затоа што болката е празнина и не го фиксира вниманието таму. Како знаете, кога имате празнина некоја, вниманието оди таму. Кога имате нешто, ме разбирате, вниманието не оди на празнината, оди на тука, на нештото во сегашноста. Затоа кога човекот се наоѓа во некој убаво патување или се наоѓа во некој убав одмор и во некој убав град, затоа што има работи кои што се нови, он го одвлекува вниманието од загубата и го носи вниманието на околината. Или го носи вниманието на околината. Анита, фала, мајка ми почината пред многу години, но сакам да ви објаснам нешто, и татко ми, но сакам да ви кажам нешто интересно. Кога почина мајка ми, му кажав на татко ми, тато, можам да ти помогнам, знаеш, затоа што ја добив тој процес со кој што многу едноставно побрзо ја надминав траумата на загубата на мојата мајка. Му викам, тато, знам тоа да го правам, би сакала да ти помогнам, сакам да не страдаш толку, затоа што гледав дека е многу тажен. И татко ми дојде и ми вика, Жаки, вика, сакам да сум тажен. Остави ме. Не сакам, знам дека сакаш да ми помогнеш, ми вика, ама јас сакам да сум тажен. И од прво не го разбрав. Викам, зошто човеков сака да е тажен? Кога можам да му помогнам? Знаете, човекот може да се рехабилитира од тоа. И ми рече, сакам да сум тажен. И после еден период не го прашав зошто, затоа што сам констатирав. Гледате, кога имаме тага за некој човек, тагата е најблиското нешто кое што не поврзува со човекот. Затоа што ако станеме среќни одма, среќата е отфрлање на нештото што е негативно. Ми разбирате, ако човекот е многу среќен, он значи го отфрлил тоа. Среќата е баш тоа, отфрлање на негативното. Ама ако има некој човек како татко ми, мајка ми, многу се сака, убав брак има многу, и сега на него му недостасува мојата мајка, и он, за да се поврзе со мајка ми, уствари сакаше да ја чувствува тагата, затоа што тоа беше најблиско нешто до мојата мајка. Не знам дали има логика, ама мене ми има многу логика. Затоа што нештото го нема. И у таа празнина, која што нештото ја нема, останува болката. И ние, затоа што го нема нештото, болката е тоа кое што е на местото на човекот, на местото на врската, на местото на бизнисот, се наоѓа болката. И тоа е таму до нас. И сега, за мене ми имаше логика дека он сака да уште да ја чувства неговата тага, поради тоа што се уште не беше волен или не беше спремен да трне понатаму во животот, затоа што ја знаев кога ќе трне понатаму во животот дека
на некој начин он се дистанцира од тој момент во времето. Знаете, се дистанцираме од моментот во времето кога се случило нешто. Поминаа месеци и последен период дојде вика, окей, месеци, година, ако беше вика, окей, животот оди понатаму. И у моментот кога ја донесе одлуката дека животот оди понатаму, веќе се чувствуваше подобро, затоа што ја донесе одлуката да се дистанцира од тој момент на временската лента, на времето. Ме разбирате? Човекот донесува одлука да се дистанцира од тоа. Кога ќе лечи, знаете, викаат и на времето му треба време. Се викам, како бе на времето му треба време? Веројатно е затоа што човекот сака да го искуси тоа што и да е, и во еден момент донесува одлука, вели, окей, доста е, идам понатаму во животот. Затоа што во моментот кога ќе речеме доста е, одам понатаму, гледате, дури меморијата за тој човек може да се смени во наоѓање на убави мемории во однос на искуствата заедно со тој човек. Нели, затоа што трга напред и во иднината нема тага. Ме разбирате, во иднината има простор, има креација. Но во минатото има тага, на временската лента во даден момент има тага, нели? Сега, ако човекот сака да донесе одлуки да продолжи понатаму, он се дистанцира од тој момент и се дистанцира од меморијата на некој начин, поради тоа што донел одлука да трне понатаму, се дистанцира од меморијата, таа меморија е полна со тагата, се дистанцира од сликите на загубата и трга понатаму и е спремен да направи промена во неговиот живот. Сега, гледате, интересно е. Одлуката е таа која што ќе направи промената. Што е потребно за да се донесе одлуката е нешто кое што човекот треба да си го одговори на себе. Но колку појасно му станува, затоа што мислам дека некојаш луѓето се плашат да донесат одлука да трнат напред, поради тоа што тоа поврзување со нештото што се случило, без разлика колку било болно, ќе го снема, ме разбирате, и тагата е поврзување со некој момент и со нешто. И у моментот кога човекот ќе донесе одлука и вели идам напред, идам да креирам нов простор, идам да креирам нова иднина, тој ќе се дистанцира од тоа. И тогаш, у суштина, нема да има загуба, ќе ви кажам зошто, поради тоа што доаѓа нешто ново во иднината, кое што он го креира, кое што ја прави контрабаланс на загубата која што ја чувства. Но се доека човекот е во тој момент и тоа место и не донесе одлука, болката ќе биде таму. И се додека е на тоа место со болката, додека не одлучи да трне напред, ќе има разочарување од некаква загуба. Се зборам, може би имате некоја девојка која што е разочарана, некој дечко ја напуштил, но во суштина кога ќе видите, разочарувањето е повторно држење на моментот. Дали сте приметили дека разочараниот човек у суштина го држи моментот на нештото кое што го има разочарано. Човекот кој што е среќен, човекот кој што иде напред, он не го држи моментот од минатото. Сликите, замислете, кога некој ќе замине, кога некој не е со нас веќе, меморијата и сликите се тоа кое што не држат за него. И во моментот кога човекот ќе одлучи да креира понатаму, готово е. И не дека не треба, тоа сакам да кажам, треба да продолжиме понатаму. Ме разбирате, треба да одиме понатаму. Сега, ако трнеме ние понатаму, дефинитивно меморијата ќе си оди. И тоа е добро. Затоа што колку посме дистанцирани од таа меморија, помалку ќе ја чувствуваме болката, повеќе ќе имаме свесност кон напред. Затоа што не е убаво да ја држиме меморијата од било кој настан кој што ни се има случајно. Фактички тоа е и тој реактивен ум, составено тие слики и мемории од сите болни моменти. Колку повеќе човекот го држи нештото, колку повеќе човекот е во неодлучност дал да трне понатаму или не, толку повеќе сликите се слепени до него. И затоа има фактички едно убаво предавање од Хабарте за колебливост и зошто е важно човекот да носи одлуки. И кажува дека дури има веќе и техника како да се крене човекот по скалата на емоција, тоа е да донесе одлука во секоја сфера од животот во која што се колеба. Да донесе одлука во секоја сфера во животот во која што се колеба.
Само донесувањето на одлуки не дистанцира од дадени моменти и трауми во нашиот живот кои што се уште со нас. Неодлучноста да трнеме понатаму е таа која што не доближува до тие слики. Знаете, зборот decision на англиски потекнува од латински decedere, значи да одсечеш нешто. Значи како трупче пап, кога ќе пресечете едното паѓа, другото се одвојува од нештото. Не се веќе слепени. Така се случува и со нашата меморија. Во моментот кога ќе донесеме одлука да тргнеме напред во животот, едноставно болката и тие болни моменти имаат помалку влијание врз нас. Затоа што ми кажа во еден цитат мој дека иднината е лекот за минатото. Минатото не е лек за минатото. Зошто? Ајде да дам уште една дефиниција од Хабард за имање, вика тоа е резултат на креација. Гледате, кога имаме болка, уште не сме спремни да креираме нешто. Ќе ви кажам една друга работа, многу интересно. Ево овој речников што ми е запотекло на зборите, од кај потекнуваат сите зборови. Ќе ви кажам од кај потекнува зборот загуба. Загуба на англиски е loss, или е загуба. L-O-S-S се пишува. И вика, веројатно доаѓа од староанглиски loss, кој што значи руина. Видите, зборот loss значи руина, затоа што сме руинирани, сме уништени. Кога ги имаме тие загуби, тоест, јас би рекол кога се уште се обидуваме да останеме поврзано со нив. И не секојаш човекот може би сакаме да разбереме зашто. Зашто тој ме остави, вика девојкава, или зашто таа ме остави, вика дечко. Зашто во овој момент не е ни важно. Она што е важно е дали ќе донесеш одлука да трнеш напред за да се одвои човекот од меморијата за тоа болно нешто или разочарувањето кој што го држи. Не разбирате? Мудроста е во одлуките. Не е во разбирањето на зошто. Многу често сакаме цело време зошто и сега он чека да добие одговор зошто, колку пати ќе имате некоја девојка или момче ќе го напушти партнер, ама зошто, 2 недели зошто. Може и он не знае зошто. Може ни таа не знае зошто. Но не е важно да, мислам, убаво е да разбереме зошто, да се разбереме. Би било супер да знаеме зошто, ама не мораме да знаеме зошто. Тоа е тоа што сакам да кажам, за да трнеме понатаму, затоа што она што е поважно е да донесеме одлука да трнеме. И кога ќе донесете одлука да трнете, нешто не е проблем. Има една интересна изрека, вели, жена што ќе преволи маж, вика и на свадба може да му игра. И веројатно е така, затоа што женава што ќе му игра на неговата наредна свадба и се забавува, веројатно до толку одлучила дека трнала напред и нема што да ја врзува за него, да уопште не представува проблем на нештото. Така, едноставно не представува проблем, затоа што оди напред. Оди напред. Одлучила. И затоа ја нема болката, затоа го нема разочарувањето, затоа ги нема траумите. Да се разбереме, ја не викам дека е лесно ова да го направиме. Јас само сакам да објаснам механизмите на работите за да можеме полесно да трнеме понапред. Во суштина се работи за некоја одлука. Кога ќе донесе човекот таа одлука, он знае или со дадени типови на вежби, дадени типови на постапки, човекот може полесно да ја isprocesира таа болка и да се ослободи од неа, затоа што, веруете ми, кога има празнина, вниманието оди во таа празнина, а загубата прави празнина. Сте виделе ли дека ако гледате како празнината го привлекува вниманието, имате некоја ситуација каде што, не знам, можеби мајката и таткото ја чекаат керката да дојде. И ја нема керкава. Закаснила. А била излезена со другарки во град. Можеби таткото и не му е мисли толку, ама мајката. Прво нешто затоа што има празнина, гледате, прво нешто кое што каде што кидат вниманието кога има ваква празнина, нема да иде на што убаво бе, керка ми гарант се забавува, уште име убаво со другарките гарант ќе се врати за 20 минути. Не, она оди во празнината на болката.
И што се случува? Леле, да не се деси ова, леле, да не се случи ова, леле. И одма црни мисли доаѓаат. Затоа што има празнина. Разбирате? Го нема податокот. И таа празнина предизвикува нашето внимание и нашиот ум да оди најчесто на некои негативни сценарии и негативни мисли. Сето тоа е затоа што имаме празнина. Затоа што гледате, кога има празнина, ако земете една канта од картонска, ставете ја пред зграда или пред вашата куќа, ако живеете некаде во мало на улица, направете го експериментов. Ставете на празна картонска кутија пред влезот или во влезот или некаде кај не знам, кај вашиот двор и гледате што ќе се случи за 2 дена. Ќе најдете ѓубре во неа после првиот ден. Зошто? Не знам, празнина е, собира ѓубре. Ме разбирате? Собира нешто кое што не е добро. Сега да не се разбереме погрешно. Не викам дека празнината од загубениот човек е ѓубре, не е тоа. Сакам да направам друга споредба, сакам да кажам дека ако имаме празнина некоја, обично нашиот ум иде на негативно, ама можеме да направиме аналогија или споредба со тоа. Ако ставиме на празна кутија, ќе видиме дека прво нешто што ќе дојде е негативното таму. Ѓубрето го зијам како нешто што е негативно. Нема да ви дадат, ќе ти донесе некој јаболки или нема да ти донесат јагоди или некој да ти остави подарок од кутијата, не. Она што ќе направат ќе фрла ѓубре у празнината на самата кутија. Така да мораме да размислуваме на тој начин. Гледате, кога ќе го пополниме умот со нешто, кога ќе го пополниме умот со нешто интересно, тогаш го вадиме вниманието од болката, го вадиме вниманието од негативното и го насочуваме на сегашноста. Фактички точно тоа се случува во таа техника во дианетиката, каде што има дадени 10 чекори со кои што човекот работејќи на тој момент го одглавува вниманието од тој момент и е поспремен да тргне напред во иднината и едноставно да ја совлада болката која што го преплавила, затоа што ќе видите некојаш луѓето се со години заглавени во некоја болка. Јас разбирам дека човекот сака да, како татко ми што ми кажа, Жаки вика, сакам да чувствам болката. И разбрав дека сака да е поврзан на тој начин со мајка ми, но не може тоа да трае долго, затоа што има луѓе околу нас, има живот за живење, има други за кои што ние треба да креираме. Разбирате? Имаме други луѓе за кои што ние мораме да креираме. Затоа што имањето е резултат на креација. Ама кога ќе имаме загуба, која што е контра имањето, она што се случува е дека не сакаме да креираме и сме демотивирани, не? И ајде се да се вратам на она што го зборев пред некој ден. Некогаш во такви моменти мора да имаме само дисциплина за да дојде мотивацијата. Полека да излагаме од нешто такво. Зошто велат, знаете, во таков момент убаво е човекот да има луѓе, зашто кога човекот ќе има загуба доаѓаат луѓе во такви моменти дома да бидат со човекот кој што има доживеано загубата е баш за да има нешто. Ме разбирате, за да има нешто. Затоа што луѓето си имање, ги имаме. Тие се убави комуникација околу нас. Имате луѓе со кои што сакате да им помогнете на другите луѓе побрзо да ја совладаат болката, за да не оди вниманието постојано на празнината која што уствари болката. Значи мора да имаме тек нанапред, но многу често луѓето одлучуваат според себе едноставно дека треба да тргнат напред за да го остават минатото позади. Така да таа одлука е клjuč. Кажав на татко и може му требаше година дена да го направи тоа што мислам дека сепак е релативно е, нели? За некој е малку, за некој е многу, но едноставно требаше време за да нештото се придвижи понатаму. Од прилика зборам, но тргна, човекот беше храбар. Мислам се тоа беше постепено, можда и пократко траеше, беше многу јак човек, храбар човек, добар човек по душа, но знам дека имаше момент кога не беше он. И после тоа како донесуваше одлука да тргне понатаму, работите станува полесни. Не? Така да, гледате, многу често пак ние и ја тоа го кажувам, овој денешен лайф нема да е најзабавен веројатно, не затоа што збориме за болка и разочарување, ама луѓе,
сето тоа е дел од животот и мораме да збориме за тоа и сакам да кажам идеме понатаму. Татко ми почина набрзо после мојата мајка, но ќе ви кажам што се случи интересно таму. Она што беше интересно со мојот татко беше дека од кога почина мајка ми, јас секако имав своји обврски, работев и така натаму и он сакаше да пиеме кафе, ја ќе му направив Нескафе, ќе го испиев Нескафето и ќе си излезев и татко ми ќе речеше, абе така ли се пие кафе? Абе дај бе кафе, вика се густира полека, ќе си седнеме, ќе си збориме, ќе си пиеме кафе, ама ете не очекуваш дека другиот родител може толку брзо да ти замени, затоа што не е едноставно не е нешто кој што го очекуваш. Како и да е, имаше дожива сообраќајка, па после тоа беше на интензивна нега и цело време бев кај него. Но она што се случи е сепак травмите, повредите беа големи, така да телото беше стварно оштетено и не можеше да се бори. И го прашав, му викам, окей, едноставно докторите викаат, бе, жаре вика као да не ќе се бори човекот. И го прашав, му викам, окей, дал сакаш затоа што му давав техники, има дадени техники, исто се од Хабар, да му помогнете на телото да едноставно се чувства малку подобро. Тоа се духовни техники, не се докторски техники спрема духот. Духот фактички го залекува самото тело на даден конкретен начин. И он почна да не сака да ги правам јас тие техники. Со него викам, добро, да не сакаш да си замениш, ми вика да. Мене ми падна многу тешко. И гледате, јас имам свој лайф коуч и зборев со него, многу паметен човек. И му кажувам ова, знаете, дојдов расплакан од болница кај мојот пријател кој што им беше лайф коуч и му викам, вака ми кажа, татко ми, вика, сака да си оди. Ја му викам, ама јас сакам да го спасам. И цело време продолжував, сакав да го спасам, иако он беше свесен дека телото не му беше во најдобра состојба, татко ми, не? И му викам на човекот кој што беше мој лайф коуч, му викам, ама јас се борам за него и сакам да го спасам. Сега, човекот ме праша многу интересна работа. Вика, ти сакаш он да е жив заради тебе или заради него? Ја прво не го разбрав прашањето, а многу паметно прашање беше. Ми вика, сакаш татко ти да е жив заради тебе или заради него? Затоа што вика, он ти вели дека не сака се бори, телото не му е функционално, веројатно ќе има многу последици. Ја му викам, веројатно заради мене. И знаете што ми текна? Затоа што многу брзо ги пиев кафињата. Верујте ми. Во тој момент кафињата ми дојдоа на ум. Викам, човеков сакаше кафе брзо да не пијам. Сакаше повеќе време да останам со него. Ама до кафињата беше, да ви кажам искрено, затоа што сакав да ги надокнадам кафињата. Ама некогаш, гледате, интересно е дека имаме многу работи околу нас и многу често ги земаме здраво за готово. Гледате, колку е убаво да можев ама не знаев. Ме разбирате, не знаев дека тоа ќе се случи. Знаете, секојаш има време, секојаш муабетот и разговорот со нашите најблиски го оставаме за второстепен план. Да им даваме пофални зборови ги оставаме за второстепен план. Да ги гушнеме, оставаме за некојаш кога ќе биде подобар момент. Све друго е важно, а поретко ни е важно да го направиме тоа што е најважно. Да им покажеме колку ги сакаме, колку ни значат, колку сме срекни дека ги имаме. Затоа што во некој момент,
Гледайте, тие кафиња се многу важни. За него беа важни, а и за мене сега се важни. Ама, гледайте, тоа е тоа. Има работи кои што ги немаме. Ама знаете што, имате многу работи кои што ги имате. И ги имате се уште околу вас. И немојте да ги земете здраво за готово. Ценете го секој момент што го имате со вашите најблиски, затоа што тоа е вашето имање. Ме разбирате? Ги имаме работите. Гледате, и тоа се моменти кои што сега треба да ги уживаме, кои што сега треба да ги искусиме, кои што сега треба да ги уживаме со нив. Затоа што имаме благодет околу нас. Имаме прекрасни луѓе. Имаме прекрасни работи во кои што не уживаме. Секогаш сме во некоја брзина и ритам на денот кој што не дозволува да се изнарадуваш на некого, да го гуснеш, да му даеш пофален збор, да му кажеш колку ти значи, да му кажеш колку го сакаш. Ете, денеска, после овој лайф, знаете, направете си листа на 10 работи кои што ги имате во вашиот живот и за кои што сте горди. 10 луѓе. 10 луѓе на кои што не сте им кажале, а сте требале. Со кои што брзо ги пиете кафињата, со кои што немате време да отидете на ручек, со кои што немате време да отидете на кафе. И оваа недела најдете време за сите кафиња пропуштени, за сите зборови пропуштени, за целата љубов неизречена, за сите зборови недокажани. Најдете ги тие кои што ви се најблиски до вас, гушнете ги, кажете им колку ви значат, кажете им колку се добри. Верувајте ми, само по себе ќе им го направите животот да биде феноменален. Некогаш, да, точно е дека ни е жал за нештото што поминало. Но жалејќи за минатото, немојте да пропуштите да не го пофалите, вреднувате и уживате она кое што е се уште пред вас. Затоа што често пати ја правиме истата грешка. Фокусирајќи се на минатото, една по друга загуба, пропуштаме да уживаме во сегашниот момент, во луѓето, во настаните, во музиката, во поезијата, во текстовите, во левовите, во убавите емисии, во денот, во минус 35 степени во Торонто или минус 10 степени во Битол или колку и да е. Гледайте, во се нешто можеме да најдеме убавина затоа што е нешто кое што го имаме. Знам дека може да биде поубаво. Секогаш одиме во екстрема да убаво треба да биде уште поубаво. Некогаш е добро и како што е. Да, треба да ги направиме работи да бидат подобри, ама некогаш треба да уживаме баш оние работи кои што се во сегашниот момент, затоа што тоа е нашето имање. Но, апел од овој лайф, направете си список на 10 нешта кои што ги имате, кои што ви значат. И ако одамна не сте им кажале дека ви значат многу, веднаш после овој лайф, пратете им порака, од нигде никаде. Само кажете им, јавете им се, да им кажете колку многу ви значат и колку прекрасни битија се тие и колку е важно за вас дека ги имате во нивниот живот, во вашиот живот. Ви благодарам, јас сум многу горд дека ви имам вас во мојот живот, секако и сите мои мили и драги луѓе, но пак ќе кажам, мислејќи за минатото, забораваме да пофалиме, да наградиме и да сакаме некој околу нас. А често пати забораваме се сакаме и себе си. Ви благодарам, се гледаме повторно во среда, ќе зборам за 3 типови на љубов. Ве сакам, чао.